Активистите против рудници цели два часа го блокираа Валандово во знак на револт што председателката на Советот не свикува седница за референдумско изјаснување. Денеска го блокира и патот кон Струмица и Доран, а блокирана беше и клучката за Скопје и Гевгелија. Бараат првиот човек на Советот да свика воредна седница, на која ќе се утврди термин за референдумското изјаснување на валандовчани за отварање или не на рудници. Мора да свика. Како може да не свика? Ако не ќе има граѓанска непослушност, ќе има блокада на улици, на патишта, и мора да свика, ако сака да нема судир со граѓаните. Се плашиме како за тоа се бориме да не се развива Валандово како рударски крај, бидејќи тука знаеме по што сме познати, земјоделски производи и тоа. Не само рудникот Казантол, туку и другите два рудника кои што се планираат на територијата на општина Валандово да се градат. Значи, мораме и како млади да излеземе и да кажеме стоп за таквите рудници. Освен граѓанските активисти, барање за свикување воредна седница доставили и дел од советниците на општина Валандово. Сите инсистираат референдум да има или на 9 или на 16 јули, оти потоа ќе биде предосна. Дека ова е последно предупредување, значи овие блокади што се случуваат тука се баш не толку радикални. Од денеска имаме информации дека се организираат дел од советниците да побараат итна седница на Советот и распишување на референдум. Ако и тоа не се испочитува, тогаш одиме со целосна блокада на градот, додека не се исполнат нашите барања. Председателката на Советот на Валандово Јасмина Сечкова тврди дека ќе закаже седница во законскиот предвиден рок, но и чека препораки од Државниот инспекторат за локална самоуправа како да действуваат, со цел да не бидат пречекорени ингеренциите на Советот за распишување референдум. Активистите од иницијативата Спас за Валандово се закања, доколку председателката на Советот Јасмина Сечкова не закаже седница и побарање на една третина од советниците, од утре целосно ќе го блокираат Валандово.